Ова е огромен, криминален, картелски скандал за кој мора да има одговорност. Клучното прашање на кое власта мора да одговори е како 5 тони дрога поминале преку македонската граница. Кој дозволил 5 тони дрога да се прошверцува? Без поддршка и заштита од структурите на власта, криминал од вакви размери не може да се случи. Ова не е инцидент, ова е систем. Како е можно во држава со сейф сити, со камери и со скенери на граничните премини да поминат цели 5 тони дрога? Или ова е толку добро организирана картелска мрежа поврзана со сѐ и никој ништо не и може? Уште колку вакви пратки, уште колку тони дрога се пренесени преку македонските граници без да бидат откриени?